исто. Искрено, ние сѐ уште малце не ни се верува, бидејќи овие последниве неколку три дена ни беа турбо работни и додека работевме и сега сабајле кога видовме, уствари, кога се тргна скеле и сѐ, толку не ни се верува дека уствари успеавме да обновиме зградата. Сите заедно можеме да направиме многу подобра промена и многу подобра, поздрава, сакам да кажам, околина за живеење и за функционирање пред сѐ. За нас муралите значат заедништво. Мислам, самиве проекти ни се заеднички, значи со Иван и со Доротеја ги работиме. Така да сакаме да го освежиме градот, да му дадеме едно ново лице, што би се рекло, и да доведеме поголем акцент на ваквава работа. Повторно ќе кажам, муралите се битни за еден град, тие го даваат неговиот отисок, неговото лице и би било убаво да имаме повеќе во градов и да мотивираме и повеќе млади автори, стари автори да се нафатат вака, да го освежиме градов како едно поголемо уметничко заедништво. Уметнички дела. Пред сѐ не се стационирани само во Скопје, сакаме малце да дислоцираме локацијата или дисперзија на културата. Во постапка е да се црта и да се слика во неколку градови. Пред сѐ идејата е да пренесуваме некоја порака која што е во јавен простор. Целиот концепт се сведува на идеја која што има одредена уметничка изјава или цитат од Имаше разни размислувања, имаше и несогласувања, имаше луѓе што мислеа дека може ѕидот да се издаде рекламно, да го дадеме за поинаква цел, која што може да и се исплатува на зградата, меѓутоа мислам дека овие мурали се еден многу убав израз на урбаната култура на градот. Кажуваат, меѓу другото, најмногу за духот на градот, затоа што сѐ се тоа пораки што кореспондираат со актуелниот момент. Така што и оваа порака која што зборува за солидарноста и за заедницата, мислам дека е многу значајна и дека соодветствува на моментот низ кој што поминува, не само градот, државата, светот. Јас барем искрено верувам дека секојдневните мали гестови што ги правиме кон нашите соседи и кон заедницата, гестови на поддршка и на солидарност, значат многу и навистина ја зајакнуваат заедницата. Затоа сум пресретна и многу сум им благодарна на овие две прекрасни девојки и на момчето кои работеа заедно оваа недела и уживавме во секоја постапка на градењето на муралот, гледавме како се раѓа. Пресреќни сме, ви благодарам.